Здраво на сите, добре дојдовте во 8-та епизода од втората сезона на Издиши се, подкаст за поправка на секојдневното расположение. Во текот на животот секој човек се соочува со различни ситуации кои со себе носат и различни емоции. Таквите животни ситуации, промени и настани во нас предизвикуваат среќа, возбуда, задоволство, но понекогаш знаат да предизвикаат и болка и тага. Кога се движиме низ животот и се обидуваме да ја најдеме вистинската формула за среќен живот, среќна и здрава врска или пак одлична кариера, скоро секогаш се соочуваме со непознати средини, нови луѓе и нови авантури. Во таквите ситуации многу често некои од нас се откажуваат бидејќи се плашат од предизвиците и од она што следи. Токму тогаш потребно е мирно да застанеме и да се прашаме себе си дали и колку вреди да го прифатиме предизвикот и да се пустиме во нова животна авантура. Потребно е да се следиме себе си и нашиот внатрешен глас кој не води до остварување на нашите соништа. Во тие моменти потребна ни е храброст, решителност и поддршка, топла подадена рака и чувство на сигурност. Во тие моменти кога сакаме да направиме било каков личен напредок или да оствариме некаква зацртана цел, најпотребно би рекла тука ни е мотивацијата. Мотивацијата е движечка сила зад нашите постапки и таа не придвижува кон нашите цели и остварување на нашите соништа. Пред да ја најавам мојата денешна гостинка, би сакала да ве потсетам дека можете да го користите кодот за попуст при закажување на разговор со кој било психолог, достапен на платформата Разговор МК. За да може да го искористите кодот со 15% попуст, ќе мора да ја симнете апликацијата Разговор МК на вашите мобилни уреди и при резервација да го запишете кодот Издиши се 15. Кодот ќе ви го оставам и во описот на оваа епизода. Исто така нашите пријатели од себе служувалка имаат супер понуда за сите средношколци и студенти. При закажување на разговор со кој било психотерапевт од тимот на себе служувалка, добивате 15% попуст. Особена чест ми е што официјално можам да споделам со вас дека Издиши се дел и од првиот агрегатор на подкасти во Македонија, podcast.mk. Од таму може да пристапите до нашиот YouTube канал и да ги гледате сите наши епизоди. А моја денешна гостинка е лиценцираниот психолог, психотерапевт и тренер за личен и професионален развој Елена Џебр. Со неа ќе зборуваме малку повеќе за мотивацијата, личните цели и личниот развој. Елена, добре дојде во новата сезона на Издиши се, како си? Здраво, добро ве најдов. Драго ми е многу што сум тука, благодарам многу на поканата. Јас сум одлично, спремна малку повеќе да разговараме за мотивација и за цели. На почеток, пред да навлеземе подлабоко на темава, би сакала да објасниме што е мотивација. Така, че некаде мислам дека го донесе ти во најавата една движечка сила. Доаѓа од латински збор кој што всушност буквално значи да се движиш. Да се придвижиш, мотивацијата е онаа сила, онаа позадина која што ни помага да се придвижиме кон одредена јасна цел. Така што без мотивација на крајот на денот не можеме ниту да поставиме, односно можеме да поставиме, но не можеме да се движиме, односно да преземаме акција кон целите. Зошто е важно да се поседува мотивација? Токму за да може да се фокусираме, односно за да може да имаме еден внатрешен фокус кон остварување на целите кои што ги имаме и оно што сакаме да го постигнеме. Кои се најчести извори на мотивација? Има многу различни извори на мотивација. Јас тука некаде можеби би споделила дека колку луѓе има на планетава, толку различни и извори на мотивација ќе најдеме. За една можеби навидум иста цел, ако прашаме 10 личности, ќе добиеме 10 различни одговори. Она кое што е многу важно е дека најчесто, најмногу, мотивацијата произлегува од нешто кое што доаѓа внатре од нас. Сега има многу различни тука теории, има многу различни истражувања, многу зависи нели од кој агол, од која призма сакаме да гледаме. Дали гледаме мотивација на работа, дали гледаме мотивација за некои други лични цели. Многу е важно како го делиме животот. Има многу различни нели аспекти во нашето живење, ајде што викам јас во нашето постоење не е само нели работата или пак училиштето или зависи, може да е факултетот или зависно и од тоа во која доба се наоѓаме од животот. И така некако имаме различно нешто што не мотивира, има некои интересни теории кои што велат дека многу често извор на мотивација знае да биде некоја внатрешна
ние го викаме underdog story, приказна, не знам точно како би се превело underdog, ретко се користи, меѓутоа е на состојба на кога сакаме и да се докажеме на другите, односно сакаме да успееме и покрај тоа што имаме недостаток на поддршка. Може да биде нешто кое што ни е интроектирано, односно кое што ни е впиено до колината и мислиме и сметаме дека е добра, може да биде и нешто кое што е надворешно, како пофалби, валидација и така натаму. Меѓутоа пак ќе кажам колку луѓе толку различни извори на мотивација. Какви видови на мотивација постојат? Па, постојат повеќе теории и поразлични. Мислам дека излишно да се зборува за различните типови на мотивација, затоа што некаде повеќето од психолозите си имаме согласено дека два типа на мотивација ајде да речам најводечки се, а тоа се внатрешната и надворешната. Интринзична, екстринзична, кој како, нели, ќе го најдеме, меѓутоа во суштина во позадината станува збор за нешто кое што не мотивира однатре, кое што доаѓа внатре од нас, односно потекнува од нешто кое што е задоволство, нешто што навистина го сакаме, нешто кое што ни е голема желба, меѓутоа нема надворешен фактор, туку се она кое што ние го доживуваме и го посакуваме доаѓа баш однатре од нас. Додека надворешната, која што исто така е присутна и која што не значи дека е помалку важна, најчесто доаѓа нешто надворешно, сега таа може да се гледа како да добиеме награда или пак да избегнеме казна. Што значи може да биде за да избегнеме казна, нели надворешна казна, фактички мотивирани да правиме нешто, или пак за да добиеме некаква валидација, пофалба, награда, стипендија, плата, нели ако станува збор за работа, во тој случај доаѓа надворешната. Сега тие два се најчести, со тоа што и во внатрешната може да се поделат некои различни. Меѓутоа би останала, мислам дека еве за гледачите тие две се најважни и оно што е доста важно да го споделаме дека најчесто успешните, ајде да кажам, спортисти, писатели, уметници и така натаму се мотивирани токму од внатре, односно истражувањето тоа го покажуваат дека сепак внатрешната мотивација е многу позначена за да има константно, односно да има една одржливост, бидејќи ако надворешната опадне, нели во било кој момент ја нема, доколку ја нема внатрешната, најчесто тука мотивацијата може да исчезне. Меѓутоа доколку внатрешната е присутна, што и да се случи надворешно, со надворешен фактор таа останува. Или тоа би било оној момент каде што кога некој има надворешен локус на контрола, нели му е многу тешко да може да функционира, бидејќи секогаш ќе гледа нешто надвор да доаѓа. Но што може да не демотивира? Можат многу работи да не мотивираат, исто како што праша второто прашање, веројатно исто и тука би одговорила. Многу работи може да не демотивираат. Оно кое што можеби најчесто се сретнува е дека кога не добиваме поддршка, кога не добиваме пофалба, кога сме казнети, кога некако не го гледаме успехот или можеби оној момент кога го нема достигнувањето на целта, кога има многу препреки до неа, кога има многу тежина, многу голема фрустрација, при тоа немаме доволно поддршка да се носиме со тоа, многу често знае да бидеме демотивирани. Меѓутоа и онаа надвршена локу што го споделив, каде што често знаеме да проектираме, односно да гледаме во околината, а не во нас, што можеме ние да направиме, како можеме ние да се наместиме, да се разместиме, креативно да се адаптираме на средината, за да може да успееме во одредена цел. Туку многу често знаат некогаш луѓето општо да погледнат на надвор и кога ќе видат дека немаат контрола, односно не може да ја променат нели средината и тука се откажуваат. Исто така голем фактор кој што демотивира е перфекционизмот. Кој што кога се трудиме да биде совршено, сам сите го слушнале подобро завршено отколку совршено, затоа што реалноста е дека совршенство не постои, така што тоа стремење кон совршенство исто така знае многу да демотивира. Во ситуации кога сме демотивирани, да кажеме од надворешни средини, и кога имаме некоја внатрешна мотивација, но таа доколку е малку потисната длабоко во нас, на кој начин би можеле да ја разбудиме за да не се демотивираме целосно од сите надворешни фактори? Па прво мора да постои свесност дека тоа се случува. Значи ако не постои свесност, џабе се. Значи некаде јас би рекла тука е многу важна работата на себе, односно себе рефлексијата, каде што тоа би го правеле
деле редовно. Јас секогаш викам, ако сакаме да личен раст и развој, ако сакаме да работиме на себе, ние мора да правиме себе рефлексија. Како јас ќе знам дека сум ја потиснала мојата внатрешна мотивација, доколку не застанам во еден момент и да речам, окей, да видим што се случува со мене. Што е оно што ми е важно, што е оно што ме мотивира, каде сум јас, до каде сум јас со мојата цел, кои се моите квалитети, вредности, капацитет во овој момент. Така што прво доаѓа моментот на свесност. А понатаму, наше е да свесно ја одбереме другата акција, односно да видиме како ќе се мобилизираме. А каква ќе ни биде акцијата, тоа е согласно кој е нашиот капацитет во моментот, односно кои се нашите ресурси. Сега ова е многу индивидуално. Јас некогаш велам, многу е важно да видиме и како сме, затоа што еден од начините да не успееме е ако сме преуморени. Односно, ако ние не си дадеме доволно време за одмор, ако ние не си дадеме доволно време за оддишка, ако не си дадеме доволно време за рефлексија, рекапитулација, нели да видиме што се случува, ако не се посветиме доволно на некои други аспекти од нашиот живот, ние не можеме да одиме напред. Значи, кога постои умор, постои прокрастинација која што ќе си викаме ради ова ми е, меѓутоа на крајот на денот многу често испаѓа дека само сме уморни и навистина ние сме луѓе од крв и месо и оној момент на убава да имаме високи стандарди, меѓутоа уште поважно е да имаме реални стандарди, односно да знаеме дека сме луѓе и да бидеме свесни со што се ние се носиме. Така што тоа ми е многу важно некаде да го споделам, затоа што од една страна колку се убави мотивацијските говорници, колку е убаво да ги слушаме за да се мотивираме, толку е многу важно и да слушаме и стручни лица кои што секогаш веројатно ќе ја донесат и онаа друга поларност каде што стоп. Значи, важно е да застанеме, важно е да се одмориме, да бидеме во контакт со себе, да видиме што се друго ни треба на оној пат, нели, за да може мотивацијата природно внатрешната да излезе и да имаме навистина, нели, да бидеме во склад со себе, да бидеме во склад со вредностите, за навистина да може да оствариме некоја цел. Тука кога зборуваме за умореност, се сетив и на burnout синдромот. Дали и тоа има така влијание доколку прегорена личност, потоа потешко е да се мотивира и да се врати во нормала? Да. Значи, намалена мотивација е симптом на многу состојби на менталното здравје. Вклучително и депресија, вклучително и анксиозност, тука се и Алцхаймер и Паркинсонс и анксиозност и така натаму, меѓутоа исто така на burnout или синдромот на прегорување. Значи, ние синдромот на прегорување, кога ги губиме границите, кога буквално веќе се прелеваме со околината и не сме свесни за себе, не водиме здрава грижа за себе и оној момент кога нема граници меѓу мене и околината, јас не знам до каде завршувам, нели од каде почнуваат другите, до каде е мојата одговорност, автоматски опаѓа мотивацијата. И оно што е многу лошо, тоа е ако ние сме како некој резервоар за бензин, продупчен од сите страни, буквално тече. Така. Ако ние не сме свесни како да си ги залемиме тие дупчиња, мислам што е да правиме, реално секогаш ќе останеме во таа една фаза на прегореност, која што нема да може понатаму да запали колата. Така. И ако предолго веќе не е запалена колата, нели оној момент на кога ќе се потреше акумулаторот. Да. И потребна е после тоа огромна надворешна сила, па кабли, па нели поддршка, помош од другиот да дојде, затоа што реално не можеме сами однатре да се запалиме. Значи, недостатокот на мотивација би можел да предизвика и анксиозност. Па, што јајцето или кокошката, недостатокот на мотивација е најчесто еден симптом на сите тие. Сега, што е прво? Не знам. Тоа е веќе склоп на околности, кој што повторно е индивидуално. Да. Па се што е со менталното здравје е индивидуално. Спомнавме перфекционизам. Дали карактерните особини имаат влијание врз процесот на мотивација? Да, карактерните особини имаат многу влијание, затоа што не е исто ако некоја личност е поупорна, значи автоматски некаде веројатно и кога ќе опаѓа мотивацијата, самата упорност ќе биде таа која што ја држи, која што ја држува, така што карактерните црти и особини дефинитивно знаат да помогнат или пак да одмогнат, тука и волјата, нели, колку поголема волја, толку поголема и мотивација. Често знаеме да имаме одреден страв кога почнуваме нова работа или се најдуваме во нова средина. Дали нашите стравови можат да намалат мотивацијата? Тука мислам дека е добро да се спомне стравот од неуспех.
Да, Тоа да. е некако како најважен кога, не знам, почнуваме на работа или на факултет, имаме малце чувство од страв дека, мислам, страв дека може нема да успееме во нештото. И обратно, стравот Да. од успех. Може да се зачудиш, меѓутоа стравот од успех знае да е еднакво присутен колку стравот од неуспех. Па затоа што зависи од која средина доаѓаме, какво е нашето семејство, колку има успешни или неуспешни, и понекогаш се плашиме исто така и да успееме, за да нели не се разделиме од околината, односно да останеме во околината во која што сме. Стравот знае да е многу голем демотиватор, всушност стравот може би еден од најголемите демотиватори, кој што јас би рекла стравот често ни ја намалува вербата, а кога вербата ќе ни се намали, автоматски мотивацијата опаѓа. Бидејќи ние ако не веруваме во себе, ако самодовербата е ниска, тука ако се вратиме на претходното прашање, автоматски ако не веруваме дека навистина заслужуваме или можеме и така натаму, мотивацијата нема што да ја држи. А како психолозите помагаат во процесот на мотивирање? Психолозите помагаат со индивидуални и различни техники. Општо е познато дека психолозите не делат совети, даваат препораки, вака сега општо зборуваме и така натаму, меѓутоа прво е многу важно. Најверојатно психолозите прво даваат техники кои што може да донесат на себе рефлексија, но само спознавање. Најчесто носат одат во насока на зајакнување на грижата за себе, на освестување на нашите ресурси, квалитети, позитивни страни, секако нашите мани, односно нашите слаби страни кои што дел може да работиме на нив и да ги зајакнеме, а дел мораме да ги прифатиме. Така што многу е индивидуално ова прашање, но нешто кое што многу помага, затоа што од искуството, особено кога се соочуваме со големи цели, особено кога имаме пред нас нешто кое што многу ни е важно, многу често поддршката од друга личност, без разлика дали е психолог во моментот, меѓутоа идеално нели чисто ради онаа објективност која што ја нуди психологот, е токму таа која што знае многу да помогне за личноста да остане во контакт и во склад со себе. Значи, тука би можело да се каже дека и семејството има клучна улога во процесот на мотивација. Има. Мотивира или пак може би да демотивира. Да. Зависи. Да, дефинитивно. Значи може и да мотивира и да демотивира и тука некаде мислам дека на почеток ја споделив таа андердог приказ на која што може и недостатокот на поддршка да е мотив за личноста, но ова зависи од многу други карактерни особени склоп на околности кои што не би можело да се генерализира. Живееме во ера на социјални медиуми и премногу сме зависници, тргнувам и јас од себе, многу сум зависник од социјални мрежи. Како социјалните мрежи влијаат врз мотивацијата? Дали може би не мотивираат или не демотивираат, затоа што реално се можеш да најдеш на социјални медиуми во денешно време и гледаш кој како живее, кој што работи и некако малку чудно влијаат врз нас. И ова индивидуално, меѓутоа истражувањата покажуваат, повеќето истражувања, доста психолозите се сега будни на таа тема, дека всушност социјалните медиуми многу не мотивираат. И дека повеќето кампањи кои што ги правиме, без разлика, значи најчесто нели за добра цел, многу поголем е процентот на личности кои што ќе се мотивираат да направат одредена промена доколку ја видат на социјалните медиуми, отколку да биде тоа некоја во живо кампања сега. Сменато е времето тука, но што е убавото? Социјалните медиуми е многу убаво, пред се ние не можеме да ги контролираме социјалните медиуми, можеме да контролираме што ќе следиме. Можат многу да не мотивираат. Затоа што социјалните медиуми се еден простор кој што нас многу не инспирира. Ова е социјален медиум и ова е простор кој што може многу да инспирира. Наша е контролата, нели што е она кое што ќе го следиме, а што нема да следиме. Но, од друга страна, доколку нешто не демотивира, јас секогаш велам, ај погледни внатре во себе, види што е она кое што го гледаш и не ти се допаѓа таму. Доколку гледаш нешто кое што е инспиративно, меѓутоа, окей, постојава некоја љубомора, нешто внатре во нас, но тоа е многу убава движечка сила. Затоа што ние можеме да одлучиме дека ќе останеме завидливи, се јавува завист во суштина, да сакам да имам нешто кое што го немам, но од друга страна може да се јави мотив, ако таа може или тој може, или нели, тогаш зошто не и јас? Многу често ако погледнеме внатре во себе, кога се јавува завист, во суштина не е дека тоа не го сакаме, или можеби не го сакаме баш тоа што го гледаме, но сакаме нешто слично. Или сакаме чувство некое кое што ни нуди тоа што го гледаме. Така што, доколку се јави таа љубомора или демотивација, јас ги повикувам тие што работат на себе или што го имаат тоа, да погледнат, окей, што е тоа што го видов, што јас всушност го сакам, но најверојатно не си давам дозвола да го сакам.
Така што јас би рекла дека социјалните медиуми се многу убав простор, кој што може многу да не мотивира, кој што може многу да не поттикне на промени, и искуството е дека што повеќе се зборува и за реалноста, и за убавите работи, меѓутоа и за оние работи што се ти можеш да постигнеш, е нешто кое што многу им помага и на младите, меѓутоа и на постарите да се менуваат, да се мотивираат, да се придвижат, да останат доследни, но исто така и да се вмрежуваат. Затоа што дел од јакнење на мотивација, односно додржување на мотивацијата, доколку тоа го правиме во група. Затоа групниот спорт знаат да им е полесно на играчите, затоа што се групно заедно знаат да си бидат поддршка. Индивидуалниот спорт е многу потешко, затоа што се мора да доаѓа од себе. А кога зборуваме за мотивацијата, добро е да споменеме и за личните цели, нели, кои секој човек си ги поставува за себе и некако трча цел живот за да ги стигне и за да ги оствари. Зошто поставувањето цели е многу важен процес во личниот развој? Поставувањето цели е многу интересно затоа што станува многу популарно и најчесто е популарно во декември и јануари. Но реалноста е дека всушност мотивацијата е движечката сила која што нас не покрева да се придвижиме кон остварување на одредена цел. Ние сите имаме цели. Само што најверојатно некаде не сме свесни дека ги имаме тие цели. Она кое што е многу полесно, односно кое што еве и се докажува и се гледа дека кога ќе ги ставиме на хартија или кога ќе ги напишеме некаде, кога ќе имаме точна јасна визија, кога ќе имаме на представа, окей, ова се моите цели, ова е она што го сакам, ова е она што е во склад со моите вредности, тогаш многу е поголема шансата прво да останеме мотивирани, а второ да се остварат целите, затоа што и дел од она како да останеме мотивирани е додека имаме одредена цел, да се прашаме две магични прашања. Едното е, нели, што точно сакам да постигнам, односно да ја имаме јасно нашата цел, издефинирана, значи јасно да има, еве многу често се случува некој да тргне кон остварување на нешто, меѓутоа кога не е јасно се губи на патот. И оној момент на влези овде, сега не знам што сакам и на крај не знам што сакам. Значи јасна цел, дефинирана, сакам ова и ова. И второто прашање е како јас ќе се чувствувам откако ќе ја завршам оваа цел. Затоа што најголемиот двигател на крај на денот е токму на чувство, односно чувствата. Нели да не е празно, да не е сувопарно. Реалноста е дека ние целиме и имаме тенденција да оствариме или да имаме некое чувство. И затоа во процесот на поставување цели важно е да не поставиме задачи. Затоа што многу често знае некој, например, наместо да постави која е разликата. Цел е, например, да имам дом. Чувство, нели дом е чувство, да имам дом, а задача е да купам стан. И кога ние поставуваме да купам стан, тука нема емоција. Да. И кога има задача, недостасува таа емоција, недостасува тој мотив. Може ќе добиеш на поклон стан. Може, мислам, нели? Мислам, може не мора да биде конкретно тоа. И затоа целта, а иако е јасно дефинирана, не значи дека има јасна задача да купам ова, да направам ова. Туку има јасно чувство, јасна емоција кон која што целиме. Кога ги поставуваме целите, дали има некои поконкретни чекори кои треба да се следат? Има. Прво нешто кое што дефинитивно не смееме да го заборавиме е таа рекапитулација, односно прво да видиме каде сме биле досега, што сме постигнале досега, што е некој што било добро. Сега тука има некои многу прашања за себе рефлексија кои што, за да не навлезам некако премногу длабоко во тоа, важно е да си ги поставиме. Значи да видиме што е нешто било успешно, што е нешто било добро, што викам да си имаме еден протокол на грешки и успеси, каде што одлично, окей, ова го направив, не одеше за мене. Ова го направив, ова одеше за мене. Значи може дури да си биде во пишана некоја форма каде што навистина ќе бидеме свесни што е нешто за нас е добро. Од друга страна, оној момент на да се прашаме кои се моите вредности, односно што е она кое што стварно ми е мене важно, што е на кое што мене ќе ме одржува, затоа што понекогаш ставаме цели кои што не се во склад со вредностите и кога ќе се соочиме со тој конфликт многу ни е тешко, меѓутоа кога се во склад со нашите вредности, многу полесно успеваме да ги оствариме и многу полесно стануваме мотивирани. И освен, значи, таа една рефлексија, каде сме биле, што сме биле, јас понекогаш повикувам јас би рекла да не се насочиме, значи да не подцениме што можеме да направиме во еден ден, меѓутоа и да прецениме, нели, што можеме да направиме во еден ден, а од друга страна да не подцениме што може да направиме во една цела година. Повикувам често да визуализираме или да си фантазираме и да се опуштиме во еден момент на, добро, каде јас се гледам за 10 години?
нормално во склад со оние вредности кои што ги имам. Затоа што кога ќе видиме каде од прилика се гледаме за 10 години, многу од оние стигми што ги имаме, стравови, успех, неуспех, интроектирани некои уверувања кои што не ни служат и така натаму, може да ги тргнеме. Маш оно најлуди желби, кај се гледаш за 10 години, како сакаш да изгледаш, што работиш, кои се луѓе покрај тебе, како ти изгледа работната средина, околина и така натаму. И понатаму, кога ќе повикувам, ајде сега скрати на 5, од прилика, нели, да се види и која е реалноста, нели, што можеш за 5 да успеш, па понатаму за 1. И тоа е многу убава вежба за да може да видиме точно што сакаме и дали сакаме, затоа што некогаш поставуваме цели само затоа што Симона ги имала. Така е, видела, Симона ја имала, и тука е многу важно и интересно да бидеме во склад со себе. Понатаму има различни типови на поставување потоа на целта. Кога веќе од прилика ќе имаме некои главни, ајде да речам, цели, или има една многу убава вежба да си имаш на еден лист, да си напишеш 25 од прилика цели. Или желби. Може да се само желби, затоа што реалност е дека и желба и цел не е исто. Да. Затоа што желба е нешто кое што окей го сакаме, а целта е кога има нешто кое што е желба, односно го сакаме, меѓутоа спремни сме да преземеме одговорност, да се откажеме од многу задоволства или од многу работи, нели, да излеземе надвор од нашата комфорт зона и да преземеме акции кои што ќе значат можеби откажување од некое моментално задоволство за да имаме долгорочно задоволство. И кога ќе се напише 25, да речеме, цели, може да се погледне во вредностите, може да се погледне во ресурсите, во која фаза од животот се наоѓаме, затоа што сега, јас речеме, сега јас сум бремена, нели, не можам сега последниот месец на маратон да се, нели, некоја цел да направам, не знам што ќе направам, мислам реално да видиме во која фаза се наоѓаме во животот. Кој е покрај нас, кои се нашите ресурси, колкава е нашата енергија, кои се нашите квалитети и така натаму, и полека да се смали, односно да се види што е оно кое што нас не е најприоритетно. Не значи дека сите 25 нема некаде да ги исполниме, меѓутоа идеално е да целите не премногу ги направиме да се многу и да се големи. Затоа што тука паѓа мотивацијата. И затоа убаво е да има систем, односно да се разложат целите на помали цели, големата цел да се разложи на многу помали, за да може да го чувствуваме она задоволство, она кога ќе штиклираш. Завршено. Убаво. Значи тоа чувство, тоа лачење на допамин тука што се случува, е нешто кое што многу не мотивира. И затоа другата фаза е прво да бидеме реално, значи, специфични со целите, да може од прилика, нели, да имаме временски рок за колку време ќе ги направиме така натаму, кои се акциите кои што би ги преземеле и секако да бидеме свесни да ги разложиме на помали цели, за да може да останеме и доследни и да не се преплавиме од оној момент на сега сакам, не знам, 50 кила да ослабам, а поминува месец дена 5 кила сум ослабнала, меѓутоа доколку е, нели, 50 за една година, па тие сите ги разложиме, чувството веќе е многу поинакво. Затоа што некаде на почетокот еден од демотиваторите е всушност тоа, кога имаме огромна цел која што реално многу е тешко да се постигне, а нема задоволство на патот. Да, искрено морам да ти кажам, ме замисли со прашањето каде се гледаме за 10 години и почнав да си визуализирам во моментов каде се гледам за 10 години. Кога поставуваме цели, колку е важно реални цели да поставиме. Напоменавме сега дека многу е битно да ги славиме и тие мали успеси кои што ги поставуваме. Колку е важно реална цел да поставиме? Дали можеби тоа е најважниот момент во процесот на мотивација? Што значи реална цел? Нешто што би можеле да го оствариме многу побрзо. Тоа е тоа. Се случува, знаеш зашто ова го донесов? Да, ако се зборуваме ние општо, важно е да има реални цели. Оно што го споделив дека не е реално за еден месец 50 килограми да ослабнеш. Меѓутоа, многу често доаѓаат луѓе кои што кога имаат ниска самодоверба, кога имаат ниска верба општо, поставуваат цели кои што мислат дека се реални или не се реални, нели, во моментот се плашат да се опуштат и затоа го донесов оној момент на каде се гледаш за 10 години. Нереално. Фантазирај, буквално фантазирај, затоа што ние многу често знаеме да се подцениме. И тука е проблемот со мотивација, тука е проблемот со големите цели, големите успеси, така натаму што ги гледаме и на социјалните медиуми, затоа што и ние најчесто ја губиме сликата на што е реално, што не е реално. А за да знаеш што е реално, тука беше оној првиот и вториот дел. Што се имам постигнато, кој е цел мој капацитет, што е оно во кое што сум добра, нели, што можам, што не можам, меѓутоа сето тоа да биде од една максимално објективна, нели, слика, за да не влеземе премногу во мене, за ништо не ме бидува и така натаму. Бидејќи дел од демотивацијата е оној момент на безнадежност.
Јас за ништо не ме бива и многу често доаѓаат личности кои што се многу добри, меѓутоа доаѓаат со една слика за себе како јас ништо немам, јас за ништо не врадам, јас ништо не знам, и го губат контактот со контекстот. И кога ќе се распрашаш што прават, што работат, како работат, сваќаш дека не е така, дека тоа не е вистина, дека они имаат многу добар контекст, многу добра поддршка. Меѓутоа она што ние го мислиме нели за себе и најчесто она што ги живееме знаат да бидат малку два различни правци. Да, и важно е да се доближи тоа. И затоа се тие моменти напред да поставиме цели, важно да го имаме тој контакт со себе. Нели точно да видиме што сакаме, точно да видиме што е на кој сме ние. А кога зборуваме за цели, нели има и цели кои што малку потешко би можеле да ги оствариме или е потребно подолг временски период за да дојдеме до нивно остварување, например, завршување на факултет, нова работа, унапредување на работно место. Како да останеме мотивирани во цел тој процес, долгорочен процес би рекла, и да не се откажеме? Што е она главното што би требало да не води во тој момент? Двете магични прашања. Така? Двете магични прашања се оние кои што најмногу може да наводат, но секако да бидеме свесни дека тука и внатрешната мотивација која што е водечка, нели, да е меѓутоа и надворешно да се поддржуваме. Слободно може во тој момент да се поддржуваме надворешно, затоа што да речеме факултет трае 4 години. Ако ние не си прославуваме после испитна сесија или за секој положен испит и така натаму, нема да можеме да останеме мотивирани. Затоа и оној момент на надворешно, па да се почестиме нешто, може да и материјално, значи па не мора се да е, нели, психички така натаму, многу знае да не држи мотивирани, да не држи задоволни. Сите ние често пати знаеме да не влеземе во комфортна зона и да не сакаме да излеземе од таа зона. Зошто луѓето имаат тенденција да останат во комфортна зона без да преземат нов ризик за да направат нешто ново, да се мотивираат да направат некаков нов чекор? Затоа што комфортната зона е многу пријатно место. Всушност комфортната зона е нешто кое што многу често го користиме и секогаш се користи во негативна смисла, но комфортната зона има и позитивно место. Ние сите сакаме да се одмориме, ние сите сакаме да се чувствуваме пријатно. И затоа можеби на оние кои што многу се плашат и на кои што вадењето од комфортната зона, односно превземањето ризик им е толку многу страшно, можеби е убаво да се водат кон оној момент на проширување на комфортната зона, а не вадење. Има личности кои што буквално знаат, па и многу да ризикуваат и импулсивно да излегуваат од комфортната зона, затоа што се измотивирале нешто надворешно, слушнале некој и така натаму, но тоа знае некогаш да е опасно. Затоа што ние ако директно не знаеме да пливаме, а директно се фрлиме во длабокото, ќе се удавиме. И тука е многу важно да не влеземе во анксиозност, бидејќи насилното и наглото излегување од комфортната зона знае да не носи во анксиозност. И сега тука ќе се согласат веројатно многу од моите колеги дека комфортната зона е важно да знаеме која ни е, каква ни е, ние да се чувствуваме и сигурно и стабилно, што не значи дека во одреден период во животот кога се чувствуваме доволно наместени или па доволно не пече за да излеземе или нешто не влече, да ја прошируваме таа комфорт зона малку по малку. Многу ретко во животот ќе бидеме предизвикани тоа да биде нешто од многу големи размери. Така што и покрај тоа што е убаво и излези надвор од твојата комфортна зона и така натаму што го зборуваме, мора некаде да бидеме свесни дека истото се прави со многу голема внимателност, со многу голема предпазливост и секако без да влеземе во осуда зошто некој не излегува, нели зошто се плаши, без да тргнеме другиот да го промениме, да оставиме дека секој ќе излезе тогаш кога ќе се почувствува доволно внатрешно или надворешно поддржан. А доколку сакаме да излеземе од комфортната зона, работиме на поддршките. Значи, прво зајакнување на нашите внатрешни капацитети и поддршки, а понатаму секако важна ни е поддршката од надвор. Како да одлучиме во кој момент треба да излеземе од комфортна зона? Дали тоа е според нешто наше внатрешно, некој внатрешен глас или внатрешно чувство? Често доаѓа од внатре. Често доаѓа од момент кога знаеме кога веќе знаеме и сигурно сум дека ти се случило, окей, веќе знам дека ова морам да го направам. Внатрешен повик. Убаво е таа рефлексија да биде колку јас можам, односно што се имам јас за да знам, да бидам сигурна дека во било кој момент можам да се вратам назад. Односно дека јас ја имам мојата комфортна зона, дека јас ги имам моите поддршки, дека нели ова не е нешто кое што зависи само од другите. И затоа доколку некој се чувствува спремен и сака, go
for it. Слободно. Излезе, преземе ризици. Всушност, вадењето од комфортната зона е и здраво и убаво, затоа што тоа е на некој начин и растегнување на нашите капацитети, проширување, па дури стекнување на нови капацитети кои што не сме ни свесни дека може да ги имаме. Но сето тоа да биде чекор по чекор, да биде свесно, да биде намерно и секако да биде со многу поддршка. Она кој што може најмногу да ни биде во позадина поддршка е свесноста што се ние имаме. Значи што се е она што е добра наша страна, што се нас не држи, кои се сите тие наши, јас викам, замисли си дека имаш столбови позади тебе и тоа се темелите на куќата. Тоа нема да се сруши. Значи темелот кој е силен нема да се сруши. А ти понатаму шири си прозорци, зидови, прави си и така натаму, меѓутоа да се јакнат тие темели е нешто кое што е многу голема поддршка за да се излезе. Односно да се шири комфортната зона, да се шири па и нашата зона на гениалност. Какво влијание таа има врз мотивацијата? Па сега како? А кога излегуваме од комфортната зона и кога имаме успех, автоматски се зајакнува самодовербата, што на некој начин води кон зајакнување на мотивацијата. Како што и со мускул, например, такво е менталното здравје без разлика се што правиме, се што е во нас. А ние не можеме само на мотивација да работиме или само на еден аспект. Да. Работиме на многу работи наеднаш. Кога работиме на грижа за себе, ние работиме на милион работи на страна. Вежбаме некоја вежба за трицепс, ама не е само трицепс дека се активираат и другите мускули. И автоматски истото го правиме ние реално и со другото. Нели, се грижиме за себе, внимаваме, работиме, се мотивираме и така натаму, се едно со друго е поврзано. И тука е многу голема свесноста дека многу е важно кога работиме на себе или кога пробуваме да се мотивираме, да не ни останеме со океј, јас ова го правам само за да се мотивирам. Затоа што јас ќе речам, за да останеш мотивиран, треба да се грижиш за себе. Што значи грижа за себе? И тука имаш ова. Бидејќи реално да можеме да се грижиме за себе, да можеме да поставуваме граници, да работиме на нашата самодоверба. Тоа се аспекти кои што се многу тесно поврзани и спреплетени и е многу голема работа на себе. Така и со мотивацијата. Мислам, реално се може да влијае на неа, се може да не ја поддржи или да не демотивира, но важно е ние некаде да го имаме тој склад и да бидеме свесни дека ништо не правиме само за тоа. И така и со комфортната зона. Значи, за да се излегува, за да се преземаат ризиците, за да може потребна е поддршка, поттик, понекогаш па и да се турне во длабокото, ако веќе се знае да се плива, но тоа да биде многу свесно и со многу други поддршки, односно со многу работење на многу други аспекти. А твои совети или препораки за зголемување на мотивацијата и подобрување на нашиот личен раст и развој? Добре, интересно. Интересно. Јас прво би рекла враќање малку кон природата, односно враќање малку кон природниот начин на живот, а што значи тоа? Автоматски тоа е една грижа за себе. Кога ние поминуваме доволно време во природата, кога сме преземјени, кога имаме на себе рефлексија, време сами со себе, тоа е нешто кое што знае многу да не мотивира. А зајакнување на грижата за себе е многу важно за да можеме да останеме мотивирани, а работење на нашите лични граници, односно свесно за нашите лични граници и нашите капацитети, значи до каде сме, како сме и така натаму. Најмногу помага за мотивација одмор. Односно доволно да си дадеме време за одмор. Исто така помага многу визуализација. Она е визуализација на целта, магичните прашања кои што ги донесов. Помага тука социјалните медиуми во однос на инспирација, односно обкружување кога нашето обкружување не инспирира, кога ние сме обкружени со личности кои што се мотивирани, кои што имаат оптимизам, еве како една црта на личност која што е многу важна за мотивацијата, кои што се позитивни, кои што имаат позитивен мајндсет, што не значи дека носат токсична позитивност, туку напротив, имаат верба во себе, имаат верба во едноставно во некоја енергија или во некоја виша сила која што ќе ги поддржува, туку и спиритуалноста е дел која што многу помага во мотивацијата, е нешто кое што може многу да не поддржи на патот, целата таа поддршка и секако доколку е потребно привремено да се оддалечиме од личности кои што можеби не демотивираат во одреден момент, се случува многу често. Односно, обкружувањето кога ни е добро, понатаму би рекла креативност, затоа што креативност е кога ќе влеземе во како јас ова креативно да го постигнам, односно како и низ уметност, односно не само низ физичка активност, туку и низ музика, низ креација, низ цртање, низ пеење, низ некои активности кои што можат многу повеќе да ни ја
освестат нашата креативност, исто така многу знае да не мотивира. Односно да го најде мојот начин, а не начинот како мора, нели да не е се како мора. Позитивниот говор кон себе исто така многу знае да помага. И кога како ние зборуваме, така и се чувствуваме, така што доколку негде паѓа мотивацијата, јас давам секогаш предлог, пробај малку да го смениш начинот на кој што зборуваш со себе, односно натрешниот критичар, малку да го стишиш и да го направиш натрешен поддржувач. И нешто кое што многу помага и многу истражувања водат кон тоа дека сочувството кон себе многу помага во одржување на мотивација, затоа што кога ние имаме доволно сочувство, кога сме доволно емпатични сами со себе, не влегуваме во ете не успеа, како можев да не успеа, мене за ништо не ме бидува и така натаму, туку ако останеме на две нозе во ред, се потрудив колку што се потрудив, следниот пат ќе се потрудам повеќе, еве јас можам, имам желба и така натаму, тоа е нешто кое што знае многу да ја одржи мотивацијата и не само мотивацијата, туку општо добросостојбата и тоа позитивно да влијае на менталното здравје. И сега набројав многу, веројатно има уште многу други, но ова се некои работи кои што мислам дека можат најмногу да не поддржат за да останеме мотивирани. Елена, ти благодарам на гостувањето. Ти благодарам и тебе многу на поканата. А вие, драги гледачи, не заборавајте дека најважно е секогаш да си ги следите вашите соништа и никогаш да не се откажувате од нив. Фокусирајте се на вашите лични цели, славете го секој ваш успех и бидете во средини каде што ќе бидете опуштени и обкружени со позитивни луѓе. Би сакала да ве потсетам дека можете да го користите кодот со попуст при закажување на разговор со било кој психолог достапен на платформата Разговор МК. За да може да го искористите кодот со 15% попуст, ќе мора да ја симнете апликацијата Разговор МК на вашите мобилни уреди и при резервација да го запишете кодот издиши се 15. Исто така нашите пријатели од себе сложувалка имаат супер понуда за сите средношколци и студенти. При закажување на разговор со било кој психотерапевт од тимот на себе сложувалка добивате 15% попуст. За крај би сакала да додадам дека не сте сами и секогаш можете да се потпрете на сигурно рамо, а тоа е она на психолозите. Тие ќе ве насочат како да се изборите со сите ваши животни ситуации.